ние вене назад во студиото, драги гледачи. Јас и Роберт со дел од нашите гости. Го чекаме уште третиот гостин, но затоа ни е тука прекрасната, секогаш насмејана, позитивна, шармантна Ленче Кукич, која што специјално за нас и за нашата утринска програма и за вас, драги гледачи, до пато утро во Струмица. Добро утро. Баш така, добро утро. Да ви кажам, за мене веќе некако утрото ми е малку покасно, бидејќи си стана во 5 часот и веќе сум расонета, веќе можам слободно да зборувам, така да. Супер. Супер. Така. И Горан Илич, кој што ни допатува од Куманово, еден од најпознатите актери. Кај нас, добро утро и за вас. Добро утро и на вас. Благодарам за љубезната покана, што ме поканивте оде да дојам во вашата емисија. Инаку, јас сум веќе во пензија и малку спијам, така да... Одамна сум расонет. Така, така можете да ми поставувате тешки прашања. Мене така одиме се под расоном малце. Така одиме обично во овој дел ги поставуваме тешките прашања. Така. Секако ќе дојде и третиот гостин, бидејќи е од светот на политиката, обично на нив ги поставуваме тешките, ама сега таква ви е среќата. Додека дојде ќе мора да одиме со тешките прашања за вас, Роберт. Ај да ни помине маката сега пора. Да помине маката. Да победели прво лошото, ама прво лошото после добро дојде. И ви имам јас две тешки прашања, Роберт. Може. Првото прашање за Линче ми беше да ми објасни каде беа цел овој период, бидејќи неколку пати се обидувавме нели да го договориме ова гостување, од оправдани причини не можевте, бидејќи бевте и надвор од земјата, но сега тоа ќе биде како второ прашање. Прво прашање, каде е Горан? Јас првпат ве гледам без Горан, вашиот сопруг. Каде е? Горан рече една убава реченица сега пред да почнеме, вика и мене жена ми пред 20 години не ме пуштише никаде, ама сега вика ме пушти. Мака некако и ние сега, знаеш, пред 20 години не одев сама. Е, сега Горан си вели, ајде. Ја пуштам, кај ќе оди? Нека си, да, слободно, нека си оди. И јас сега се смеам, викам, еве, тој нели се ми наогеше мана дека од Сабајле кога станувам зборувам. Еве, зошто може да ми се најде зборувањето? Си стануваш, Сабајле си зборуваш, еве, ќе те викнат на емисија рано. И ти си Да, и така, ајде, вика, ти си по зборењето, може да одиш сам. Затоа го нема, не дека, така. Не е ништо случајно. Она што би сакала и вас да ве прашам, каде е господијата Кети? Да не се најде сега и таа навредена, бидејќи прашавме за господинот Горан. Е, таа е... Заедно дојдовме од Куманов, само морав да ја оставам кај керка ми, бидејќи се брзав навака да дојдам. А таа има проба после во 12, работи на еден проект, пак ќе снима нешто. Таа почна повеќе да работи во последно време од мене, бидејќи таа е активна, таа има уште многу години до пензија. До пензија, да. Да, па мора да работи. Јас нема. Мора. Само на повик. И така, таа сега, значи, обратно, значи, порано не ме пушташе, ама сега, најверојатно, и доседам дома, и само кој ќе ја фати правосмукалката, тоа јас не трпам. Тоа, мислам, тоа толку многу ме живцира. Право смукалка, звукот тоа се, и вика, сега ќе ја земам право смукалката, да ме ќе чисти. И ја добро, излегувам, да не пречам. Значи, ако сака да не сте дома, тоа е... Ама така не беше про 20-25. Јас па се мислев дека рече ти пречи право смукалката, очекува да кажеш, ќе ја грабнам право смукалката, ќе ја чистам. Ја така си прав, за мирно не можам тоа задоволство. Ме нервира право смукалката, ќе ја грабнам. Да, исто, да. Ама добро, така било некојаш, ќе видиме како сега ми изненади ти право смукалката. Да, јас мијам садови, тоа, тие женски работи, да кажеме, а не везам дома, не, такви работи не, ама правосмукалката толку ме плаше, толку ме вади од чевли, страшно. А што не ве плаше тоа што домашни обврски? Ета кажа, мије садови... Бришање прашина исто, нема звук, тивко, мирно. Готвење? Да, кога готвам, е се, гледе, првите години Кети помлада, да кажеме, а јас се вратив од Шведска, таму работев по ресторани, некое време, нели, бидејќи таква ми беше младост, доста бурна, и научив доста јадење од таму, тоа ако дојде немаше врска од готвење. И сега пак ја нервира затоа што таа не само што ги научи тие јадења, него ги прави подобро од мене. И кога ќе влезам, тука е борба во кујната кој повеќе и подобро ќе направи нешто. И тоа не ме нервира. Значи, тоа живота. Пошто се гледа од приложението. Убаво кажа Роберт за мир во куќа.
убаво што во последно време се менуваат работи, така никогаш тоа било нели обврска на жената, во последно време и мажите си превземаат некаква одговорност бидејќи на крајот на криштата сите живееме нели во тој дом. Вие во вашиот, вие во вашиот, значи треба да се делат, дека ќе мора да се мериме постојано кој колку сработил или колку проценти од домашните обврски, но мислам дека тоа е тајната за успешен брак. Може би една од тајните што велите? Па јас мислам да. Некако ајде да не речам дека порано, нели машките имале некоја мажот во куќата имал некоја подруга улога, но самото општество тоа го дозволувало. А жените биле домакинки, нели? Да. Ги гледале децата, правили ручек, но сега некако е тој сооднос е да кажам 50-50, бидејќи и жената работи дури некои машки работи, што макар јас сеа не ги делам на машки и женски работи, нема веза, ама сепак сега во последни времења некако мислам дека и мажите работат во куќата за да си помогнат на сопругата. Така. И јас некако така гледам, и јас и Гора некако така, тоа ако можеме ние двајца да си помогнеме бидејќи еве ние работиме истата работа и јас сум на работа сум како маж, значи не се разликуваме ние на сцена дали јас сум жената дома или мажот, исто го работиме тоа. Додуша дома исто гледаме да се помогнеме, макар што женските работи ги работам јас, ама тука е Горан секогаш никогаш не ме одбил да каже јас не можам тоа или не. Ако не знае нешто ќе се потруди, ама ќе ми помогне за да можеме после си седнеме и двајца да си пиеме кафенце и да си одмараме, нели така. Иначе сега кога јас ќе се утепам од работа дома, кога ќе одам на работа и на сцена сум исто, значи не можам да издржам. И едноставно ние во семејството ќе немаме среќа. А така ќе си помогнеме кој колку може, кој со што може и после ќе си седнеме, ќе се разговараме, ќе се напиеме кафенце или ќе и така некако супер функционираме. Да, да. Тоа е види, порано како било се збориме за таа генеричка суштина. Да. О самиот развој на човештвото, жената седела покрај огинот и го одржувала огинот, нели? Бидејќи тука е семејството да. Околу огинот, а мажот бил принуден да оди надвор, да лови, да собира, донесе, да. Не знам, и да донесе. Да донесе. Сега веќе не е така. Сега, да, работи се во мојот случај, да кажеме, јас сум во пензија, значи, викам и не морам да работам. А Кети е ангажирана, мислам, постојано и сега, јас ако не одржам огин, ако не го одржам огинот дома, значи тоа функцијата на куќата, ако не одржам, како? Ке се распадне, бидејќи еве денеска таа има проба од Куманово доаѓа во Скопје, ќе има проба сигурно до 6-7 навечер која ќе се врати ако што не што по-прво точно е изморена и тоа е нормално, сега работиме и двајцата и мора да си помагаме. Е, Роберт, гледаш ли колку убаво? И колку е убаво кога и по возрастни генерации вака почнуваат да размислуваат и да ги менуваат навиките, бидејќи како што кажа Ленча, порано било со само поинако. Да, така функционирало општеството и така се. Не дека тоа било некој правило или некој закон во фамилијата, да, ама се го така едноставно се било поставено. Да, го почитувале, така било. Е сега со промената на самото функционирање во општеството се променуваат и условите во дома, нели, кој како дали жена маша, ама се помагаат. Да. До душа сега јас така на моето семејство така го сваќаме тоа, но се уште јас знам дека има вака луѓе кои што одредени им се функциите дома. Сепак мажот е маж како порано и жената. Па добро ако заработи. Тоа е до сваќање. 10.000 евра нека си дозволи така. Ако е толку моќен да кажа, зашто да не се. Да, баш така. Зависи, да. Милена баш спомена периодов успеавме некако да контактираме, но де да се договориме, успеавме тако нешто денеска да се видиме и тоа самата вие да кажам се пријавте дека сте тука, дека веќе можеме да се дружиме. Колку беше турбулентен изминатиот период, знаејќи дека веќе празниците се зад нас. Да. Па да ви кажам, јас во мојата работа некако и така ја гледам. Сите досега функционирам 32 години. И сега во сите 32 години буквално се така сум се сватела работата, си ја гледам професионално. Повеќе пати нели стапивме во контакт, јас не бев во државата. И значи бев во Швајцарија, бев во Италија, бев во Белград и никако не можевме да се склопиме да дојдам денес, но сепак тоа што кажав сум професионална во мојата работа така. И јас ветив дека кога ќе се вратам и кога ќе го имам првото слободно време и така е да така, значи се обратив кај Милена, јас сум тука кога треба да дојдам на емисија. И тоа беше многу лесно. Веднаш викам во понеделник. Што треба да направам јас? Тоа. Готово.
кажав, Милена, повеќе тука не е завршена емисијата, јас сум во 9 часот кај вас. Готово. Така. Тоа не треба, не знам, тоа треба само да се... Работата која што ја се работиш, ако ја сакаш и ќе бидеш професионален и не е проблем, значи, за ништо. Точно. И тоа што реков, затоа не можев дека бев се некако надвор од државата, по работна обврска. Разбирливо, да. Да, имам настап и затоа еве ме денес. Така. Тешките прашања помине. Тешките прашања. Сигурно. Да, не сум многу тешки, не сум многу тешки. Јас само малку се извинувам, бидејќи еве колегите од Вести ми кажуваат, мора да имаме вклучување, бидејќи лидерите од регионот во Скопје на состанок се кој што е посветен на планот за раст на Западен Балкан, имаме кратко вклучување за оваа тема, па ќе се вратиме во студиото. Високи представници од Соединетите Американски држави и од Европската Унија. Тука е присутен помошникот државен секретар на Соединетите Американски држави за Европа и Евроазија, господинот О'Брајан, заедно со представници на Европската Унија, директорот за проширување Копман и представникот на Борел, господинот Маковец, како и представниците на меѓународните институции и финансиски и трговски, значи Европската банка, регионалниот совет за заеднички пазар, ЦЕФТА и така натаму. Целта е, како што веќе најавивме, да разговараме за планот за раст на Западен Балкан, кој што представува навистина конкретна акција на Европската Унија во делот на зголемување на регионалната соработка помеѓу државите, но и вклучување на заедничкиот европски пазар. Разговорите започнаа вчера со заедничка вечера на лидерите. Представничката, односно председателката на Советот на министри на Босна и Херцеговина, заради друг состанок на високо ниво во Сараево, ќе биде присутна преку видеоконференцијска врска. Сите други лидери се присутни денес во Скопје. Ќе усвоиме и заедничка декларација, која што ќе представува заложба за спроведување на активностите, кои што представуваат прво реформи во нашите држави, второ зголемена заедничка соработка и трето спроведување на активностите од планот за раст, кој што ќе донесе и реформи, ќе донесе и поврзување, меѓутоа ќе донесе и финансиски инструменти во висина од 6 милиарди евра, 2 милиарди во грантови и 4 милиарди во поволни кредити кои што ќе ги гарантира Европската Унија. Веќе разговараме и за конкретни активности, а тоа е вклучување во СЕПА, односно укинување на голем број на нетарифни бариери, воведување на зелени линии помеѓу државите, се со цел зголемување на трговијата, намалување на трговските бариери, зголемување на конкурентноста на економиите на земјите од Западен Балкан и нивно побрзо вклучување во заедничкиот европски пазар пред формалното вклучување на државите во Европската Унија. Сакам да ви се заблагодарам уште еднаш. Во текот на денот ќе имаме и пресконференција заедно со сите лидери, бидејќи наскоро започнува состанокот на кој што ќе бидат присутни како представниците на меѓународните финансиски институции, така и сите други лидери на Западен Балкан и представниците на Соединетите Американски држави и Европската Унија. Ви благодарам. Ако имате прашања, може да ги одговорам, може и да одговориме на пресконференцијата. Фала ви. Да, многу повеќе на оваа тема во следните информативни изданија на Канал 5, а ние продолжуваме со гостите во Здраво Македонија. Пред малку, Горан, со Роберт, поразговаравте за тоа што правите во моментов, кога последен пат сте снимале македонски приказки. Ајде малку повеќе околу македонските приказки, нешто што сите го сакаме. Од најмали до највозрасни, сите сме растеле со македонските народни приказни, од оние, нели, постарите, да. Па понови и така натаму. Ајде малку околу. Да, ве гледаме на Канал 5 со приказните. Многу. Да. А вака таму 80-ти години, да кажеме, кога почнаа приказните да се снимат со Колозови, со инаку ние сме бевме многу блиски со Колозови. Mm-hmm. На некој начин тие 20-та влијае, јас да отидам на академија. Так. Не само што ме открија, туку и ме спремаа за академија. Кучни пријатели бевме. Едно време и тие живеа кај моите дома. И тогаш со Колозов влегува во конфликти околу тоа, јас одбивав да играм во прикази. Зошто? Затоа што тоа време бев како под влијание на овие големи режисери, јас работев големи улоги во театар и тоа ми беше некако мала ситна работа, не знам. Но како остарував, како созревав како човек и полека сфаќав дека и тука има некоја чудна филозофија, она што е коренот, што е исконско, што е битот на овој народ. И така
почна да ми се допаѓа тоа се. Mm-hmm. И на крај прифати да работам и снимив доста, мислам, за Канал 5 имам преко 95-6 месечини приказни. И за други телевизии, па скоро 200 и нешто приказни на семено во сите телевизии, да кажеме, кои ќе се собрат, но половина од тие се оде во Канал 5. И навистина, како созрева, викам, некако се повеќе и повеќе ми се допаѓаат тие работи. Приказните, ти викам, тоа е суштината на еден народ. Тоа е, бидејќи тие прикази носат едни универзални филозофии и пораки, така, кои се битни. Да. Затоа нашата публика најчесто се најмладите и највозрасните. Значи, нередко ми се случува ка застанат деца, ајде да се сликаш со глумецот, со, не знам, попот, кадијата, цало, тоа. И, не, ама може ли и бабичка да се слика? Добро, јас ве гледам секој ден и бабата. Па добро, викам, и тоа е таја... И па бабите да ги чуваат внуци, да гледа заедно. Да. Главно, тоа е нашата публика. И многу сум среќен после кој ќе најдам некој возрастен, ќе каже, е, види, јас сум пораснал на тие ваши приказни, так. И тоа многу е битно. И мене е така, ми е мило, да ви кажам. Па како не, сигурно, нешто што оставило голем белег во вашата кариера, нели, покрај театарските, филмските улоги, кои што исто така ги има во голем број, за кои што ќе проговорим исто така подоцна, да ве препознаваат на улица и по нешто што е автентично, нели, за македонскиот народ, бидејќи во македонските народни приказни баш се прикажува обичниот македонски граѓанин, нели, уште од давнешно време. Дали ќе биде тоа попот, кадијата или сиромавиот човек или не знам крадецот, чорбаджијата, да. Така што тоа е македонската реалност, не можеме да избегаме од тоа, иако нели тоа ја некои нови времиња трендови, но не можеме тоа да го избегнеме. Да, тоа да, нормално. И таму се обработуваат и социјални проблематики, не само битот, и тоа е, секогаш имаме некоја порака на крај. Да. Значи, тоа е, и тоа е идејата. Тоа е поентата. Па, што е идејата на уметност, ако не е да го направи похуман човекот, мислам, така, да го хуманизира на некој начин. Еве сега, се извинувам, го слушам муабетов и велам колку сме блиски. Значи, истото тоа што го велиш е исто со музиката. Да. Значи, исто во нашите македонски песни, исто е опеано тоа што вие го правите во вашите приказни. Да, да. Значи, истото нешто се случува кај нас. Ние, ајде да кажам, во старите македонски песни се опеани ситуации што се случувале, тажење... Маките на луѓето, да. Љубовта. Љубовта, така е. Значи, колку фактички преку глумата, преку музиката, сепак ние ја одржуваме една традиција, една етнокултура, да кажам, што се случувало во минатото, па до ден денес. Им го прераскажуваме ние на помладата генерација. Добро, македонската песна е нераскинлив дел од македонската историја и од суштината на новој народ, така да таа стара македонска песна е нешто што стоива со децени и со векови, кое што ќе обстои и понатаму, претпоставувам и на вам вие најмило би рекол да ги пеете тие песни, најубаво ги пеете. Како не, јас да кажам лично за мене, јас и така почнав, значи, мојот глас, со кога почнав да пеам, сите зборуваа дека јас сум Петренка Костадинова следната. Ага. Значи, нели. Значи, наследникот на Петренка Костадинова. И така јас растев со тие песни. Со песните на Васка Илиева, со песните на Петренка Костадинова, на Александар Сариевски. И така и почнав. И нормално дека тоа од мене не излегува никогаш. Значи, јас и до ден денес тие песни ги почитувам, дури и преработките што се десиле, ја што сум ги препеала песните секогаш преферирам да бидат тоа вистинското автентично пеење кое што го пееле тие, без примеси сега, mm-hmm, нели, поновите генерации, кога малку, ајде, тоа друга тема, аранжмански можат, нели, допринесот малко да звучат по-модерно, но сепак начинот на пеење треба да биде автентичен, да се задржи ова пеење кое што го пееле порано. Сеа ние, новите генерации, внесуваат трилери, внесуваат некои примеси на друга музика, што јас тоа малку не го оправдувам, но сепак тоа е тоа, нели? Тоа се случува, треба... Работите... Да, треба сепак ние сега по новите генерации да го пренесеме
малку духот од минатото. О, во ред да има некој некои измени, ама не до толку да не можеме да ја познаеме песната. Песна. Така. Да. Роберт, јас ќе одам малку до кујна, бидејќи третиот гостен, господинот Ивица Бусевски, ни пристигна. Воедно ќе ве прашам дали сакате кафе или чај. Заедно да подготвиме таму. Сакаме, сакаме. Кафе со шекер, без шекер? Без шекер. Без шекер. Со шекер. Со шекер, значи едно без шекер. Благо или средно? Средно и горко. Да не е како јас одам во кујна, господинот Ивица Бусевски може да ми се придружи тука. Се надавам дека ќе сакате ќе уживате со мене да свариме кафе. Добро ни дојдовте. Добро утро и среќни празници, не сме среќни видели. Празници секако и вам. И вас ќе ве прашам дали сакате кафе да, или чај. Да, млеко и без шеќер ако може. Значи две горки и едно средно. Роберт, ти веќе пиеш кафе, пијам, доста јас веќе испив. Да. Додека подготвувам кафе, еве го човекот кој што ќе ни даде одговор на тешките прашања, Роберт, нели така се договоривме? Кои се тешките прашања? Се пошегувавме малку дека обично луѓето кои што ни доаѓаат во емисија се од светот на политиката, треба да одговарат на тешките прашања, нели? Музичари, актери, луѓе од умет носта малку полесни прашања. Се шегуваме секако. Значи да не згрешам само со кафењето. Тешки се за некој што не знае што да кажат и нема некаков став и размислување, оние кои што се упатени во наш кога што се случува кај нас, господ Боцески веќе имаше некои теми кои што утрово ги образложи, ги продискутира, претпоставувам уште од рани утрински часови на македонскиот тетар, што беше она што беше денеска една од темите кај нас. А темата била вчерашната средба на балканските лидери, тоа беше критичната тема. Меѓутоа да оставиме жестоките прашања за другиот тип на емисии, утринава луѓето сака да се опуштаат, сака да не е во едно различно светло. Така да, што можеме да зборуваме на малку по полесни теми, ако можем така да кажем. Можеме секако. Она што е интересно да го споменаме е тоа што се случуваше викендот во Охрид, што ми го спративте како видео и беше навистина интересно да се види. Видовме таму неки други познати ликови за македонската јавност. Што точно се случуваше? Тоа беше за Свети Јован, ако не се... Не, значи во Охрид Водици. Добро. Целиот тој комплекс на работи околу Водици трае два дена. Првиот ден е, нели, пливањето по крстот, кој што се положува водите на Охридското езеро. Меѓутоа, вториот ден е интересен, затоа што е денот на рибарите, тогаш штајфата која што го фатила крстот, заедно со гости, го одбележува денот на рибарите, почетокот на рибарската сезона. Така што ја бев и на двата настани, беше интересно се биде во Охрид тие два дена. Така. И мислам дека ќе ни потврди, меѓу другото, дека за здравје е убаво по некојаш човек и да влезе во водит во на Охридското езеро, тоа е студено насред лето. Да. Па сега беше дури можеби за нијанса можеме да кажеме и потопло од воздухот, посебно на ден кога паѓаше снег, но многу убаво вака на снег да се исплива во Охридското езеро по некој метар. Малку бевме помрзеливи годинава. Се договоривме дека на враќање ќе одиме во пеперуцка стил, па заборавивме. Така што до година ќе мора да отидеме и тоа да го повториме. Се надевам во едно поголемо и во едно поорганизирано друштво. Она што за мене беше интересно е, тој настан полека станува точка, не само на балканскиот, туку на европскиот туризам. Многу е отворен настанот и покрај тоа што има религиозен карактер, Охрид не би бил Охрид ако во вода не влегува, што би рекле на времето и турско и каурско, и туристи, и охриѓани, и други гости, и така натаму. И пеевте? Апсолутно, не, да. И имаме видео, се извинам што ќе ве прекинам, имаме видео, ако може да го пуштиме за да видат и гледачите за што точно да зборуваме. Ке почекаме. Таман кафенца во Евего ни се подготвува. Ајде! Имеруја и душите голубије Извесуваше слове се утврдение Да дај се Христе Боже И ми возвеќе и слава Тебе Твојо знамије кршајучи се Тебе Господи Провиќе сторија висја поклоненије, родителје подласи детелствуваше тебе, од любена готја сина именуја, и дуго биде голубине.
izvestuvaće slove sve utvrđenije. Javljaj se Hriste Bože i mir prosvešće i slava tebe. Tvoj Jordanije krčajući sja tebe, Gospodi, trojiće svoji avisja poklonenije. Roditelje podlasi deta stuvaće tebe, pozljubne narod ja sina imenuja. I duhovine golubine, izvestuvaće slove se utvrđenije. Javljaj se Hriste Bože i mir prosveće i slava tebe. Zajući sja tebe, Gospodi, trojiće svoji avisja poklonenije. Roditelje poglasi dete struvaće tebe, pozdruge nagotja sina imenuja. I duhovine golubine, izvestuvaće slove se utvrđenije. Javljaj se Hriste Bože i mi prosvešće i slava tebe. Ете така, кафенцето таман ни е готово, а јас само што го гледав видеото ми студеше, господине Буцевски. Вие велите, не беше толку ладно? Па не, после првите 10-20 секунди телото се акомодира, ага. И потоа може уште некое време нели да се помине во езерото, а потоа, веројатно затоа што циркулацијата е раздвижена, mm-hmm. Прекрасно е чувството. Нозете не се чувствуваат, буквално како да лебде човека, некако да оди. Значи, се е до тоа како ќе прифатиш ситуацијата. Колку убаво раскажува, позитивно, а мене тоа не ги осеќаш нозете, мене ме чу... ме асоцира на нешто лошо и студено. Не, прекрасно, но така, да. Така што едно убаво искуство, една убава традиција која што вие доживувате одлично, да. Со другите кои што беа заедно со вас. Ќе кажам, мислам дека дури не е доискористен потенцијалот. Mm-hmm. Овој настан може многу повеќе да понуди. И туристички во секој смисол, веќе станува една од точките на Балканот кој што треба да се види, значи на 19-ти треба да се биде, на 20-ти треба да се биде во Охрид. Мислам дека уште малку промоција и уште малце понуда ќе го направи својата, меѓутоа преполна градот, весел е градот. И самото утро и утре дента без случајни минувачи се поздравуваат нели со за многу години и така натаму. Така е. Еден убав дух, една убав дух на заедништво, на еднаквост, на славје и така натаму. Македонија во јануари има многу вакви настани. Да, да, да. И Вевчанскиот карневал, например, е една иста традиција, која што дава иста една ваква убавина. Е, сега, за да не бидеме дека сме излажале, дека ве каниме на пријатно дружење, ако стоите уште многу, дефинитивно нема да ви биде пријатно. Да, се понудивте да ми помогнете, вистински джентлмен. Еве вака, ова е вашето кафе. Добро. Ке си седнете таму до ленче, фала. А јас со другите две кафиња... Ја мислите за ленче, ако може за... А, може, секако, секако. Благодарам многу, а јас за господинот Илиц. Ете така. Еве, ви благодарам. Какви добри манири има нашиот бивш амбасадор. За нас ви. Дава се, благодарам. Благодарам. Надавам дека... Шекерчето е таман, ако нешто не чини, ке ми кажете, ќе сварим уште една, не е никаков проблем. Ништо се нема да кажам, нема да кажам. Нема да кажам. Нема да кажам. Ќе ти пофала. Како е така е? Дали ве сте присуствувале на тези заводици во Охрид скоро? Јас да признам одма, не. Никогаш? Не ми се... Не се поклопило? Не се поклопило или не сум имала шанси некој. Додуша, малку може би не сум во право или не сум решила да треба да идам. И ама ние во исто во овие денови сме јас и Горан да кажеме и пееме во катедралниот хор во Пресвета Богородица и обично за овие празници. А има тоа, да. Да, да, така, да. И сте си таму ангажирани. Да, да. И затоа некако не доаѓа некоја шанса да присуствуваме. Не е дошла. Не е дошла. Јас една година бев во Пештани. А биде кога се слави ова празникот на рибарите. Видих, еден мој пријател беше донор, нешто таму, кум, како беше. И не се многу сеќам, видики се беше многу во течност, како да кажам, што е зерото, што... Така, така, во течност остава. Така, беше многу весело, многу вака. Весело било сигурно, да. А на, во Охрид не сум бил, и сега ова ми иницира, може би до година ќе се соблечам ја само. Може би не баш вака со мајца, може со капот ќе влезам. Не, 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 потомно. Ама ќе пробам.
Кеброн. Следна за година секако. Јас сум мака летно време влегувам во Охрид, иако гледам, ми е, би рекол, нереално, но, ете, верниците велат дека тие денови, дека, не знам. Тоа е здраво. Има, да. Дека е здраво, има некој кој што ме штити, дека... Да не го ограничуваме само на верниците, значи... Традицијата. Традицијата, да. Така. Значи, како што реков, таму сите влегуваат. Значи, и верници, и атеисти, и луѓе од... Кои што не се православни христијани. Христијани и така натаму. А не само тоа, намерно ги спомнав, предпоставам дека познати се, например, таму беше еден мој пријател, Аце Ѓурче, неговиот татко Симон Ѓурче е поранешен спортист, познат југословенски, над 80 години има и така натаму, голем боем. Кај ниво друштво стално се вади гитарата и се пее. Тој и на своја 80-ти кусур години, секојаш кога е во Охрид, еднаш дневно влегува во езерото. Браво, браво. Здрав како дрен до ден денес, така што браво. Си има... Сигурно, да. Да. Па мора да има мистика, види. Да. Тоа е многу битна работа. Тие митови кои се создадени околу некакви приказни, околу некакви настани. Традиции, да. Не редко се мисли дека битот е многу побитен од историјата. Затоа што историјата ја пишува човек. Yeah. А битот и она што е мит натре, тоа останува. Мислам, се пренесува преку приказни, преку дела, некакви дела, и тоа останува. И тоа најверојатно е многу поточно од она што историските факти, кој знае дали се факти, го пренесуваат и го учиме. И така да вакви традиции, тоа се дел од тој бит, е многу битна работа. Сигурно. Јас во Кумано имам едно дрво таму, мислам, мене многу ми е значено тоа дрво. Идам до една црква во Рашац, од црквата Свети Илија, таму имало една митска вода, да кажеме, самовилска вода, каде што оделе овие неродкини, жени, полни луѓе. И едно такво верување, бидејќи водата излегувала од самото дрво, тоа е околу 600 години дрво старо, еден даб, тоа е голем даб, 6 вака мажи, не можеме да го офатиме. И ден денеска водата е спуштена се едно 10 метра 15 подолу, па е направено црквиче, ама јас кога одам таму и кога ќе опипнам тоа дрво, како да почнам да комуницирам и таа енергија како да ми се враќа од пред 600 години, не знам, како да комуницирам со тие сите луѓе што биле околу тоа. И околу тоа верување, дека. А што се вели дека таа вода им помага на оние кои што не можеле така да имаат се... деца, потоа да имаат потомство? Па да, така се зборува сега колку е тоа. Да, како. Тоа да, има такви и тука во Скопје, знам, не знам точно во која општина беше, но има луѓе кои што си веруваат. Има луѓе кои што може да потврдат дека навистина е така. Сега дали е тоа заради вербата, па нели сета таа порака што ја испраќаш преку умот до универзумот и така натаму, секој верува во различни работи. Некој се верува дека дрвото му помогнало и така натаму, но јас навистина има. Да, секако, но постојат такви работи, посебно по возрасните луѓе. Црквата Свети Никита горе на Скопска Црна Гора, такво место кое што. Да се вратиме на Охрид. Прво, колку беше ладно во Охрид? Може едно прашање. Јас не сум бил 2 години. Повелете. Како се стига до Охрид сега? Мислам, дали се гради таму, знам... Не се гради ништо за градење. А, ништо се. Има паркираност таму. Може да се сликаш покрај тие булдожери. Па не, тоа за мене е интересно. Она епската песна црногорска, нели, Ѕидење на Скадар на Бојана, кога го прават мостот. 9 години, ама на крај го изидале. Овај никако да се изида. Да, непријатно е што еве еден голем туристички бисер како Охрид се уште ја нема таа автопатна врска до таму, меѓутоа тоа е реалноста сега. Ќе се направи, да. Направи, па ние се веруваме. Лошо што веќе станува смешно, а тоа да. Со добро друштво и лош пат се трпи. Да. Ја знаеш како го сваќам, но сочување на умот како сакаш да ти биде. Да кажам еден прост пример, ако врне дожд, еден вели кога ќе излезе надвор, вели леле, колку сакам дошт, мене денес многу ми ова, јас се осеќам убаво кога врне дошт. Другиот кој ќе излезе, леле, не можам да го гледам, значи дожот ми е катастрофа, не знам што. Трет да кажам некој пример, бизнисмен, тој во главата му е кај стигнали камионите, да. Фактурите дали, тој дожот не го гледа. Дали врли или не врли, да. Кој како ќе се го насочи мозокот, така ќе се... Добро, ама и страшно е ако многу бргу слизаме до Охрид. Јас така го гледам.
Не, ама што ќе се случи? Каде е возбудата? Вака, да. Јас патувам 3 сата, 3 и пол. Полека. Ова ќе си разгледаш. Два пати ќе се скарам со жена и па ќе застанеме на стража. На стража, кликици ќе каснеш. Добро што не јори се. Замисли се за сат и пол да стигнеш. Ништо нема да осетиш, ништо нема да осетиш. И тоа па не, па ти има многу туристи. Тоа е исто проблем после. Многу, многу повеќе од ова. А се створи друг проблем. Вака се, вака малци и себично треба да го чуваме тоа. Може и добро ова што така се слуша. И, па не, јас сум на исти огинал. Вака се, театарот ми го реновираат веќе 3 години. Да. Кога објави дека ќе го реновираат, а тоа ќе се заврши за 5-6 месеци. Така, до година, дена воа, во 3 фази ќе се гради. Мано? Боко мало. Ни, мислам се, ние, театарот ни е преселен во Домот на културата. Таму се голи ѕидови, чекаме да видиме што ќе биде. Скадар на Бојана, ама види, тоа завршило. Тоа за да не треба... На крај завршило, како, да. Како песната во, да. Во Крато, ова Рада која... Мост ми зида 9 мајстори, да? Да, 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 да биде така. Па ова Васка Илиева ја пее песната. Мост ми зида 9 мајстори. Не знам само ние што ќе дајаме таму. Она морала едната града да ја остави, да, за да го дои детето. Така. И така настанал тоа Радин мост. Да, сега вие мислите што не треба. Шо ќе браме. Да не треба да одиме со реклами, колеги? Може да одиме. Вие задржете оваа позитивна енергија, за кратко се враќаме во студиото, продолжуваме со интересни теми.